Јавното комунално предпријатие Тетово најавува поставување на нови водомери од наредната година. Овој проект започна пред неколку години, кога 6000 тетовски семејства добија броила за потрошената вода. Директорот на јавното комунално предпријатие Тетово Џелјал Цека вели дека со целосна реализација на овој проект ќе се заштеди водата, која граѓаните нерационално ја користат затоа што ја плаќаат паушално. Има, значи, нормално што злоупотреба водата замени на улиците разните. Мислам дека ние го имаме во град околу 6000 водомери и планираме, значи, во 2019 да почнеме опет да инсталираме, значи, и другиот дел и полека, значи, со промена водоваленија, значи, да стабилизираме. Од националната хидромрежа велат дека како во Тетово, така и во останатите градови во Македонија водата се користи нерационално, затоа и недостатокот на вода е честа појава. Мора да се поработи на подигнување на јавната свест за важноста на водата за пиење. За жал, сите ние сме сведоци на нерационално користење на вода и мислам дека тука има огромен простор за работа и за дејствување. Нашата цел е воедно и да подигнеме јавната свест на граѓаните за рационално искористување на водата. Меѓутоа, тука има доста многу работа и за образованието, и за образовниот систем во нашата држава. Така да ќе се сложам дека нивото на свесност помеѓу нас самите, значи, не би се оградила ни себе си од целиот тој процес, е на, за жал, се уште ниско ниво. Смете дека најпрво треба од училиште да се почне со оваа? Секако. Мислам, иднината се децата и младите луѓе на секоја една држава, така да се што ние правиме и се што образовниот систем прави е пример како и тие да продолжат понатаму. Ако ние ги поправиме нашите практики, сигурно ќе има ефекти и резултати врз генерациите што доаѓаат. Од јавното комунално предпријатие велат дека водата од двата градски водоводи се губи и поради дотрената градска водоводна мрежа која е стара речиси еден век. Точно, значи дека имаме многу загуба на водна град. Второто, значи, поради стариот водоводна линија, значи, ние секој ден имаме по 4-5 дефекти по град што ние ги видиме или, значи, граѓани што не викна во телефон. Може да има и некој дефект што нити граѓан нити ние, значи, не сме можност, значи, да видиме. Мора, значи, да одиме, значи, да ги промениме, значи, тие линиите, да имаме недоволна количина, да немаме загуба на вода. Да. Стариот водоводен систем не може да ги задоволи потребите на градот, иако неговата издашност се движи од 250 до 400 литри вода во секунда. Кога има недостаток на вода, се вклучува новиот водовод, кој на градот му дава дополнителни 200 литри вода во секунда. Колку за пример, во Загреб има 1 милион и 200 000 жители, кои потребите за вода ги задоволуваат со 180 литри вода во секунда. Полицијата има регистрирано уцена на жена од Тетовско од страна на полициски службеник вработен во полициското одделение Камењане. Според пријавата, поради тоа што не сакала да ја продолжи врската со него која прекинала пред една година, тој ја уценувал. Таа пријавила дека пред една недела додека била во гостителски објект, дошол службеникот и се заканил дека ќе објави нивните заеднички фотографии и видеа и дека ќе каже на нејзиниот татко и нејзиниот сопруг дека му била љубовница. Вчера околу 12 часот и 50 минути, додека жената била на работа, дошол полицајецот и физички ја нападнал. За случајот веднаш е запознен оделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди во Министерството за внатрешни работи. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. 33 годишен возач на автобус од Тетовско Ниреште пријавил дека тој и неговите двајца колеги били нападнати од лице со иницијали ДР. Според полицискиот бютен, настанот се случил вчера околу 13 часот на меѓуградската автобуска станица во Тетово. Додека чекале да влезат патниците во автобусот со кој требале да патуваат за Копенхаген, Данска, дошло лицето и ставило торба во автобусот. Еден од возачите му рекол дека не може да земе торба и настанала расправија помеѓу нив, пошто тој физички ги нападнал. Се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот.
Во возобновениот манастирски комплекс Свети Великомачене Георгиј Победоносец во Мала Речица денес се одржа првата крштевка. Светата тајна крштение ја прими 8-месечниот Дамјан Крстевски од Тетово. За иницијаторите за возобновувањето, за членовите на црковниот одбор, но и за верниците, ова е еден многу радосен ден кој се случува по една година од осветувањето на црквата. Еве последна година од осветувањето на црквата. Дочекавме и овој радосен момент да ни биде крштевка, прва крштевка после возобновувањето на манастирот. Се надевам дека ќе има повеќе крштевки, а очекувам и да има и венчавки од црквата. Чинот на крштевање на првото бебе во возобновениот манастирски комплекс Свети Великомачени Георгиј Победоносец во Мала Речица го изврши протоиерей Ставро Формирко Станковски. Се надева дека ова ќе биде потик за многу родители, своите чеда да ги крштеваат, а младите парови да се венчаваат во овој Божји храм. Дека во манастирот Свети Ѓорѓи, посебно чест на негова, денес ќе извршиме прва крштевка од светувањето. Па се нам здраве Боже да и понатака, дај Боже што повеќе тука да се крштеват и да се венчаваат. Има секоја недела, имат од црковното настрателство одборници што доваѓат и се присутни тука. Може да се запалат свеќи за здраве на семејствата, за нив, за дечињата и за повозрастите. Значи, иде напел до нас, значи, што може вака почне да биде посетувано и тука да се зашуват и венчавки и крштевки. Манастирскиот комплекс Свети Великомачени Георгиј Победоносец во Мала Речица, сместен во подножието на Шарпланина на надморска височина од 490 метри, од неодамна располага и со соодветен простор за излетници. Иницијативниот одбор за обновување на овој Божји храм се труди да ги обезбеди сите услови за враќање на верниците кон ова вековно светилиште, како во празничните денови, така и во деновите од викендите. Се надевам дека ќе има повеќе верници кои ќе доаѓаат овде, ќе го посетуваат овој храм, напори правиме ние за сите да може да престојуваат, има возможуваме услови, фрижидери, шпорет, електричен, да се изготват што сакаат, мислим, да еден ден да помина во животот овде во манастирскиот комплекс. Настојаваме сега и кујна да направиме нова друга, пошто не се укажа потреба со терасата, 100 луѓе сега одново и 40 старите што беа кујната стара ни беше мала тесна и сега еве работимо да направиме нова кујна како би можеле да го послужиме целиот народ што побргу да ручаат при празниците кои ќе биде. Манастирскиот комплекс Свети Великомачени Георгиј Победоносец во Мала Речица беше опожарен во декември 2001 година. 10 години потоа беше покрената иницијатива за обновување на оваа црква, која според некои податоци датира од 13. и 14. век, два пати уништена во времето на турското владење и повторно изградена во 1936 година врз старите темели. Во октомври минатата година, возобновениот манастирски комплекс по оштетувањата од војниот конфликт беше и осветен. Културно-уметничкото друштво Кирил Печиновиќ од Тејарце одржа концерт под наслов Сред село. На концертот во Тејарце друштвото се представи со 4 точки. Представим како ше редот Гоце Семјановски претседател на КУД Кирил Печиновиќ во Тејарце. Вечера публиката имаше што да види. Денеска на сцената имаше нова постановка. Театарската група се представи најдобро средство. Честитка до Мики Бобан за сценската адаптација. Имавме нови гости, тука беа нашите нови пријатели од Босилеград, Република Србија, како и културно-уметничко друштво Никола Јонко Вапсаров од Делчево. Нема што се каже, све е сувишно, јас сум презадоволен, а публиката мислам дека уживаше. И обечавам дека нареден концерт ќе биде уште подобар. Да сме живи и здрави и да се видиме што поскоро во оваа сала. Сум Сашо Костадиновски, уметнички раководител на културно-уметничкото друштво Кирил Печиновиќ од Тејарце. Што да кажам после завршетокот и на овој концерт, реализиравме уште еден феноменален концерт кој што оваа година го насловивме на Сред село. Имавме гости од Делчево и гости од Босилеград кои што ја збогатија нашава програма оваа година.
Настапивме со неколку точки од нашето културно-уметничко друштво, со две точки настапија културно-уметничкото друштво од Делчево и со две точки настапија културно-уметничкото друштво од Босилеград. Тука ќе издвоам една од песните која што се пееше да си вечна земја моја, потекнува од триото Кладенец, која што за прв пат се пееше на Лешовски фолквест оваа година. Импресиите се после концертот како и неопишливи. Што да кажам, може слободно да кажат и кореографите на културно-уметничко друштво, нивните импресии, нивната подготовка, како се одвиваше, дали беше тешко, лесно. Добро. Со љубов кон фолклорот се постигнува на лесен начин. Со напорна работа и активност нормално постигнавме еден успех во ова културно друштво. Имаше гости од Делчево и Босилеград, Србија, кои се представија со по две културни изведби. Јас сум Методи Толевски, директор на Центарот за култура од Делчево. Мене ми беше посебна чест и задоволство што вашето културно-уметничко друштво Кирил Печинович ова година не покани да бидеме дел од овогодишен концерт на вашето друштво. И атмосферата беше супер, домаќините се супер. Ја не можам да го скрија моето задоволство од преполната сала и можам да кажам дека вашето културно-уметничко друштво Кирил Печинович до година ќе биде покането на нашите голочки фолклорни средби кои што ги организираме секоја година во чест на верскиот празник Свети Пантелеймон. Концертот се одржа во спортската сала на основното училиште Кирил Печинович во Тејарце. Денес имавме променливо облачно време, дуваш умерен ветер од источен правец. Утринската температура се движеше од 1 до 8 степени, а дневната од 16 до 20 степени. Според прогнозата на метеоролозите, времето утре ќе биде сончево со умерена облачност. Утринската температура ќе се движи во интервал од 1 до 9 степени, а дневната од 17 до 20 степени.